Ред пофалби, ред критики. Вака изгледаше денешната јавна расправа за предлог концепцијата за основно образование. Голем дел од присутните професори негодуваат. Велат, концепцијата е избрзана. Заев-Царовска пак во одбрана на реформите, биле добри, современи и веќе се доцнело со нив. Новата концепција ја разбранува јавноста, особено откако беше објавено дека предметот историја нема да се изучува како посебен, туку ќе биде во склоп на предметот општествени науки. Работната група, во обид да ја смири јавноста, го сменила насловот на предметот. Ќе се вика Историја и општествени науки и ќе се изучува од четврто до девето оделение. Многу се зборува во јавноста за интеграцијата на дисциплините. Ние сметаме дека е таа неопходна, особено затоа што интердисциплинарниот пристап кој го нуди интеграцијата на дисциплините им овозможува на учениците полесно да ги поврзат наставните содржини со реалноста, имајќи предвид дека во реалноста нема строга поделба на ниту една дисциплина, учениците она што го гледаат и го доживуваат околу себе е поврзаност помеѓу сите, да речеме, дисциплини од природни науки или од општествено-хуманистички подрачје. Научната фела реагираше и на интегрирање на предметите ликовно и музичко образование и работната група се повлече. Предметите ќе се изучуваат засебно. Измени има и во изучување на јазиците. Како втор јазик, учениците ќе можат да бираат меѓу англиски и албански јазик. Според промоторите на концепцијата, истата ќе започне да се имплементира идната учебна година, со прво и четврто оделение. Професорката Весна Јаневска пак вели дека концепцијата е донесена нетранспарентно и без целосно вклучување на научната фела. Без анкети на родителите, бара да биде повлечена, оти не е квалитетна и се носи во чувствителен момент кога Бугарија бара промена на историјата. И историски моменти кога се негираат и националната историја и нацијата, а и јазикот е недозволиво лоша проценка на националните интереси или можеби тенденциозен чин на повладување на интересите на некои туѓи цели. Што значи учеството на господин Драге Георгиев и господин Петар Тодоров, двајцата членови на Македонско-бугарската комисија, во дебатата за одбрана на концепцијата? Дали тоа го потврдува мојот сомнеж дека интегрирањето на предметот историја не е политички мотивирано? Академик Камбовски пак вели концепцијата треба што поскоро да се реализира, но потенцираше дека предметот историја треба да се изучува посебно.